Замрзнатите цени на овошјето и зеленчукот не се на штета на македонските земјоделци и овоштари, смета министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Анализите што биле направени јасно ги дефинирале производствените трошоци на земјоделците, но и откупните цени што се плаќаат кон нив, истакна Николовски. Најголем дел од цените кои што граѓаните ги плаќаат, вие ги плаќате, сите ние ги плаќаме, одат за маржа, не одат за земјоделците. А во овој момент го немаме тоа домашно производство и затоа целосно нашиот предлог беше, односно мислење, дека во овој момент нема проблем во делот на домашното производство на производи, односно замрзнувањето или ограничувањето на овие цени нема да влијае на трошоците на земјоделците и на приходот на земјоделците, туку ќе влијае на сите оние кои што сакаат да профитираат. Во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се одржал состанок со земјоделците од оранжериско производство и нивните барања ќе бидат разгледани за да се види колкави се трошоците.